Мавара поднесе кривична пријава до основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција против лицето АП 37 години од Битола, вработен во фабриката за опрема и делови Фотдоел Новац ЈАД ЕЛЕМ Скопје за сторено кривично дело злоупотреба на службената положба и овластување. Пријавениот во својство на службено лице управител на фабриката за опрема и делови ФОД, односно како одговорно лице во наведениот договорен орган, со искористување на својата службена положба и овластување, а во врска со постапка за доделување на договор за јавна набавка, по објавен јавен оглас од април 2012 година за набавка на гумени елементи за валци, спротивно на одредбите на Законот за јавни набавки и условите на објавениот оглас на 11.9.2012 година, склучил рамковен договор со технопродукт Дойл Гевгелија. Иако предметната постапка за јавната набавка била обжалена и не била завршена, а Државната комисија за жалби по јавни набавки со решение од 31.10.2012 година ја поништила набавката, пријавениот АП, наместо да го раскиде незаконски склучениот договор со пречекорување на границите на своето службено властување, дозволил да се изврши реализација и испорака на стоки по основ на склучениот договор, со што нанел штета на ФОД во вкупна вредност од 7.060.727 денари, со што сторил кривично дело, злоупотреба на службената положба и овластување.